Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во најновото издание на емисијата Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески, во која денеска ќе разговараме на тема која се однесува на последна изјава која има дадено лидерот на СДСМ Зоран Заев, кој вели дека во следниот период ќе биде избран новиот председател на Собранието на Република Македонија. Ќе ја тргнеме секоја пречка за изговорот Ѓорѓе Иванов и очекувам во следниот период во Собранието да биде избран новиот председател на парламентот, изјавил лидерот на СДСМ Зоран Заев на средба со амбасадорот на Република Словенија во Македонија Милан Јазбец. Во таа насока очекувам во следниот период во Собранието да биде избран новиот председател на парламентот кој ќе испрати допис до Иванов дека е формирано парламентарното мнозинство и дека почнува да тече уставниот рок од 10 дена за доделување на мандатот за формирање на новата влада, се вели во соопштението од партијата. Двајцата соговорници констатирале дека е необходно да продолжат демократските процеси во Македонија по изборите во насока на силна посветеност на реформските процеси што обезбедува евроатлантска перспектива на државата. Тоа е веста за која што денеска јас и вие ќе разговараме на 0260-91924 или 0260-91925. Телефонски броеви кои се отворени веќе за коментирање, исто така може да коментирате и на фан страницата Очи во очи или Мој термин, која што е заедничка за двете емисии, на Facebook, каде можете или во коментар на темата или пак преку порака. Дали веќе имаме некој на линија кој што ќе сака да се вклучи со зборува, со коментар за оваа тема? Добар ден! Добар ден. Ве слушам, повелете, добар ден. Еве, јас ке повелам. Ајде. Само едно би сакала да кажам. Мене не ми е јасно како може било кој од политичките лидери, па и вредни челници, една установа, председател, да се ословува со Иванов или Ваков, онако. Мислам дека треба да ни биде јасно. Јас прво да си го кажам своето мислење. Ајде. Мислам дека треба да се тргнат сите тие горни слоеви од овие две водечки партии, затоа што има доста криминогени ова. Што се однесува до господинот Зоран Заев, кој што како градоначалник на Струмица го ценев, меѓутоа сега не. Зашто? Па не може он без председател да му даде мандат, да му го довери, да формира ни собрание, ни влада, ни ништо. Тоа е нонсенс. И мислам, доста беше со овие експерименти во нашава држава. Ние не сме експериментално глувче, па некој во Тирана да прави некаква си платформа, па сега овој ќе ја спроведува. А Иван Хауце денес што кажува? Дека Зоран Заев бил за федерализација и вака било и така било, меѓутоа Иван Хауце може да си зборува тамо за Белгија, зашто менталитетот тамо е по-подрук и поинаков, меѓутоа ова не е Белгија и не може да се зборува за федерализација. А господинот Заев малку тешко. Колку сум јас разочарана од тој човек. Тоа е страшно. А за онај другиот да не зборуваме, него не спомнувам. Так. Него уште пред да стапи на сцена, пред да добие некаква власт, јас почнав негативно да мислам за него и мислам дека ќе остане така доколку не се освести. Јас се надевам дека ќе биде така, а ова перчење дека тој ќе формира ова и она без председател е нонсенс. Так. Голем поздрав до вас, вие сте прекрасен, би сакала да имаме таков председател како вас. Секо е добро и се најубаво. Ви благодарам за јавувањето и ви посакувам пријатен ден. Може би, чекайте, имам, рано би е, барем уште 10 години имам додека да стигнам до границата за, возрастната граница за однос на председателствување. Добар ден, велам, кому повелете? Добар ден. Ве слушам, повелете. Па сега што да кажеме? Ова веќе видено преку видено. Так. На Зоран Заев, Иванов не му го дава мандат, не му дава мандат, така и коалицијата негова, затоа што ова платформата е во прашање.
платформата беше во прашање и кога му го додали мандатот на Груевски. Затоа што платформата произлезе веднаш после изборите. Значи, и Груевски имал брака платформата, па рече само не се согласиле околу СЕО. Едно. А второ, таа платформа дали е правена во друга држава или овде кај нас, таа платформа произлегува од овие, од програмите на албанските партии. Вашата и Телма телевизија се трудеа новинарите, ако се зборува на албански, од колегите албанци да добијат превод. Овие другиве не добиваа вика дека нема превод. Само на албански се зборува. Треба тоа да се поврзе реално, па после да се види понатаму. А Иванов се знае. Се знае, че послушник е, и сега единствена институција, председател на држава, која што функционира како така, тој најде два дена да оди во Азербејджан. Кога една поплава поголема ќе се случи во некоја држава, ако председателот не е во државата, во најкус можен рок се враќа назад. Тоа е тоа. Заев и коалицијата имаат потполно право да почне да функционира собранието, па после од функционирањето на собранието да се оди понатаму со конституирање на сите други државни елементи кои што не се кај нас. Благодарам многу. Ви благодарам и јас вам за јавувањето. Сашо на фан страницата на Очи во очи и на мој термин на Facebook вели: нерешителноста на Заев страшно иритира и истата води само кон заострување на состојбата во Македонија. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Види вака, јас бар сакам тој Сашо да го коментирам. Која е нерешителност на Заев? Заев го доби мандатот, дефинитивно, од него се барат 300 чуда. И тие 300 чуда, нормално, некој заклучува дека тој не ги исполнува и дека не може да биде премиер. Тој некој е претседателот кој сега ги запали патиките и ојде заминува кај што заминува. По моје, услови за формирање на собрание, мислам, за собирање на собрание, оти веќе е собрано, седницата треба да продолжи, има, значи седницата треба да се собери, мислам да продолжи со работа, и на таа седница треба да се избере председател на собрание. Тој председател на собрание, понатаму треба да го води собранието, дефинитивно собранието во Македонија треба да проработи. Понатаму, исто така, тој што треба да го верификува мандатот на новија мандатар, односно на Заев, тој бега од државата, значи во урокот, 10 дена, значи од кој ќе се избере председателот на собрание, бар така кажа Петрегески, колку ја шо разбрав, после тоа, значи, настапува верифицирање на владата. Кој треба да ја верифицира? Кој треба да каже ова влада ја има или ја нема? Тој човек нема да биде во државата. Тој човек едноставно под нечи диктат. Се знае по чии, нормално, ќе шо го поставија, заминува од државата, го нема, не постои, значи и ние дефинитивно останувааме во ова криза од најголемите патриоти во државата, во ова криза останувааме и во ова неизвестност и понатаму. Се по заслуга на тие што се крстат во Македонија и тоа е тие што се македонци до зла Бога, значи до небеса. Ми се чини дека ова покварена игра и дефинитивно треба да престане ова игра,
не е добро ни за народот, добра, ни за државата, ама баш за никој. Толку од мене. Благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Следен на линија. Добар ден. Благодарам. Ве слушам. Овака се. Прво, ако дојде до било какво недоразбирање или неред во државата, председателот треба да биде во државата. Друго, ако председателот не е во државата, треба да има значи секретар и значи или председател на собранието, mm-hmm, кој е меродавен да го заменува председател на државата. Без председателот можеме, но без значи председател на собранието не може да функционираме. Значи тие две функции значи се споиви, но вториот е побитен од првиот. И сега во оваа ситуација нашиот председател си дава за право да оди надвор од државата, да не остави како стадо без пастир, без чобан, си заминува. Дури слушаме дека ќе отишол на неколку дена или недели во Австралија. Ја ми се чини дека дали има таква агенда од страна добиено, само да не е тука, да може, ако колку може повеќе да се одлага ово формирање на новото собрание. И јас одика ќе кажам вака. Господинот Заев и неговите коалициони партнери, ја ми се чини дека доста чека. И веќе време е да излезе на сцена и со најстариот, ако не сака господинот Јорданов, значи, тогаш најстариот пратеник, нека го свика собранието, нека се изберат сите тие тела и еднаш да тргнеме напред. И ова, значи, рашомонијада, што ја ствараат другата страна, значи, на партијата, која настојува по секоја цена, по секој начин, да не се формира ова собрание, да истече мандатот на СЈО и на некој начин да оствара својата цел. Па некој еве нека после мене нека ми каже како може ние сега да бараме нови избори кога тие избори сите ги призна како меродавни, реални, значи извај правилни и така натака. И сега ние прво не сме избрале, значи овај собрание. Не сме, значи избрале нова влада. Значи немаме председател на собранието кој треба утре да го распише, да речеме ако веќе ете мора да се распише, значи избори. Еве изборите на локално ниво висат само затоа што ние се уште тактизираме и не сакаме да го донесеме финишот во нашето собрание. За мене ми се чини дека доста е, Груевски, доста престани да делуваш на господинот председател. Тој ако е председател на сите, не може да биде само твој човек. Ако е, значи, тој е на сите нас, и нека се врати од тамо кај што е, нека застане онде кај што му е местото и нека работи како што треба за овој народ. Овој народ не значи дека ако сите не го гласале, ниќе независно од сето тоа. Тој е председател во оваа ситуација на сите нас и треба да работи за сите нас. Ја ми чини дека доста кажат, значи, господинот председател да дојде тука, а Заев да формира нова влада и тогаш ќе престанат сите овие манипулации и ќе тргнеме да одиме напред. Ви благодарам што ме сослушавте. Поздрав за сите гледачи на 24. Јас вам ви благодарам за јавувањето. Поздрав и до вас. Во деловникот на Собранијето на Република Македонија во однос на темата конституирање на Собранијето пишува вака по точка 1. Конститутивна седница на Собранијето и верификација на мандатот на пратениците. Член 9. Доколку првата седница на Собранијето не ја свика председателот на заминување, седницата се одржува на 21-виот ден од завршувањето на изборите во 10 часот, а ја свикува најстариот по години избран пратеник. Ако и тој одбие да ја свика, тоа прамо преминува редоследно на наредниот по години избран пратеник, се до избраниот пратеник кој ќе се согласи да ја свика првата седница. Второ, пратеникот кој ја свикал првата седница председава со седницата на собранието, во натамошниот текст председавач, додека новоизбраниот председател и еден од подпредседателите не ја преземе должноста. Член 10. Прво, председавачот со првата седница назначува двајца од избраните пратеници кои по потреба го заменуваат во председавањето со седницата. Председавачот со прозивка на избраните пратеници го утврдува бројот на присутните избрани пратеници. Трето, собранието може да се конституира ако на седницата присуствуваат мнозинство
на избраните пратеници. Четврто, откако ќе се утврди кворумот, се избираат председател и членови на верификационната комисија на собранието, а во натамошниот текст верификациона комисија. Член 11. Мандатот на пратениците собранието го верифицира на конститутивната седница по предлог од верификационната комисија. Понатаму со останатите членови ќе продолжам во емисијата. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Овде еден македонски македонец. Добро. Не антички македонец. Добро, повелете. Собрание ќе мора, нормално ќе мора, дали сакала СДС, дали сакала ВМРО, ќе мора да се формира, за да се, ако треба избори, да се распишат избори, ако треба локални, да се распишат локални. Во секој случај ќе мора. После тоа, понатака, како ќе биде, многу, многу не сум загрижен. Загрижен сум за друго. Собранието да донесе закон, пошто подхитно да го донесе тој закон, пошто од Македонија многу се иселија млади, се изтелија многу стручни лица. Еве, почна и сега да ни бегаат. Многу стручни лица, што ќе правиме без нив. Господинот Иванов замина, Кочан замина, не можеме да ги најдеме, да не продолжат и другите да бегаат, ќе останеме без водачи, луѓе без водачи. Затоа ја барам подхитно исто да ја преведат книгата од Радоја Домановиќ, водачот, да ја преведат и на сите што сега што излегува на улица и што седат дома, да му ја дадат водачот да го прочитат и ќе му биде јасно на сите кај одиме и што одиме. Ова обструкција не е од сега, обструкција е 10 години према опозицијата. Нон-стоп се прави обструкција. Меѓутоа, и да прифати Заев само македонците да бидат во една партија, па воопшто едноставно мајоризација да имаме, пак нема, ќе му најдат мани на Заев. Ќе речат, извини господине Заев, презимето тие со 4 букви, а треба да биде со 5 или со 6. Во секој случај ќе... Или господинот Иванов, пак ја најди мана, ќе речи, времето требаше да биде убаво, а ти го донесе во дожливо време барањето за мандат. Да не се залажуваме, ситуацијата е многу озбилна. Со неозбилни луѓе не може да имаме озбилна ситуација. Благодарам. Јас вам ви благодарам за концизноста во излагањето и ви посаквам убав ден. Дејан на фанстраницата вели, да се разбереме, не е во прашање никаква платформа, ниту председател. Груевски не го дава мандатот. Сонја пак потоа вели, Заев ке направи влада, затоа Ѓорги Иванов ја напушти државата. За да остави простор да се формира влада, оти човекот е под притисок, а и здравијето му го нарушија. Затоа чита пишани текстови за да не сгреши. Случајно паметот да му се ослободи од стегите, да ја каже вистината, тоест да го даде мандатот како што е законот. Самка Ибраимовски пак вели, селото гори, бабата се чешла. Иванов со ова постапка што заминува надвор од државата во хаотична состојба кога се очекува формирање на влада, тој неодговорно се однесува, затоа предлагам подитно да седнат парламентарното мнозинство и да изберат председател на собрание и да се формира влада и да престане ова агонија кај граѓаните што ќе се случува со државата. Тие што се на улица, знаеме зошто се, да ги спасат криминалците и да ги сочуваат своите функции, директори, режисери и така натаму. Добар ден. Добар ден, Огне. Ве слушам, повелете. Тетка Лоза. Поздрав да вас, повелете. Благодарам им и од мене поздрав. Заев веќе го измачија човекот 2 месеци и нешто за составот на влада. Зошто Иванов го зеде празниот лист кога требаше на Груевски да му се даде мандат, а? Зошто сега го мачи Заев со подписи? Од кога таа пракса се воведе? Или што ке му каже Груевски, тоа Иванов го прави? Јас мислам дека не е во ред вака да се поигрува со мнозинството народ. Ние сега сме мнозинство, а тие се по малцинство. Затоа што левичарите се помалку. И едно да кажам, кај му текна на Иванов сега да оди во Русија таму и после ќе оди во наштелување во Австралија. Па ќе дојде со нов ум, па сигурно ќе му проработи паметот. Значи, нема по-срамота за државата, ваков председател, никаде го нема на светот. Кај да го даваме, никој нема да ни го земе. Тоа е срам. Срам. Добре. Значи, изревултирана сум, немојте,
затоа што контактирам во СДСМ и стварно е ова безобразно. А Разаев ќе го надводри и Ѓорѓе Иванов и Груевски, затоа што е тој помудар, тој со ум мисли, не навредува никој, ама ќе и ќе се остави собрание и председател ќе се избере, ама времето поминува. Е тоа е, знаеш што, сепак и без попа поп. Значи не мора Иванов тука да биде. Добро. Ние ќе ја составиме владата. И народот ќе почне со нов живот. Вака сега пековно е, еве овие истомисленици на Груирски, еве лепа плакати по Скопје на, на нашите членови. Зошто тоа го прават? Абе, немојте, дали е ова демократска држава или е, или сме од некоја африканска држава? Срамота. Ова, ова мене ми е срам, што сум во години и што добро сум видел и се што. Фала. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас, до Куманово. Трајче вели, Огнен во прилог на емисијата, приметувам дека по банките, особено во Куманово, граѓаните масовно си ги повлекуваат штедните влогови и тоа девизните. Додека пак Мартин вели, поздрав до тебе, иако ова не е за темата, Огнен, обрнете внимание, од денеска децата од гимназијата во Прилеп, директорот и професорот по историја ги повикуваат децата на протест, а не да одат на часови. Ве молам како медиум, обрнете внимание, од и локалната телевизија, знаеш под чија капа е, поздрав се на љубаво, поздрав и до вас, Мартин. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Огнен, поздрав. Поздрав и до вас, повелете. Ева, значи, леле, од метео почнав да вртам и се ја довивам. Ова е нешто невидено. Вака, Огнен. Значи, за темава. Ајде. Иванов, сега го бараме Иванов, кај отишол, што отишол, зашто отишол. Абе, види, Иванов утре може да му текне да ја фати Алиса под рака и да си отиде у земјата на чудата, нели? Го знаем Иванов каков е, како си прави, како реагира, под чија наредба си действува човекот. И јасно е блокадата негова што сака да направи. Меѓутоа, интересно е оно што ти го прочита. Значи, член 10, ако не се лажам, точките 2, 2, 3 и 4 од деловникот на собрание. Само момент. Да. Председавачот со прозивка на избраните пратеници го утврдува бројот на присутни избрани. Откако ќе се утврди кворумот, се избираат председател, членови на верификациона комисија, а собранието може да се конституира ако на седницата присуствуваат мнозинство на избраните пратеници. Завршена е приказката. Значи, во следниот период, нормално е да се избере председател на собрание, да профункционираат сите институции, да почне собранието да работи, пошто има мнозинство веќе во собранието, нели? Да. Да си се формира влада, може би таа влада и чека, може би и нема да се изгласа, може би и ќе се изгласа. Ќе се стави на гласање таа влада, а ако се изгласа таа влада, ќе му кажат на човекот што е во Азербејџан, ќе му кажат, слушай, течко, ти можеш да продолжиш да си шеташ по државите, ево, ние направивме влада, а ти шетај, пријател, кај ти душа сака. Ево, народот плаќа, ти оди. Може ќе се види во Австралија и со Тошо Малерот, па ќе направат некој скетч и така натал. Али на Македонија... Али Македонија како ваква мора да функционира како држава, ќе профункционира и за жал на сите симпатизери, заштитници на криминалот на ДПМН, СЈЛ ќе продолжи да работи. Так. Мора да се расчисти све и да профункционира држава еднаш за секогаш како што треба. А не ја и ти да се мислиме час поскоро да заминеме со некаква си било каква виза од држава, па таму да имаме деца, па таму да имаме фамилија, и од таму, кога јас би отишол, секогаш би гласал за ВМРО. За да продолжат граѓаните вака да живеат како што ние сега тука живеем. Так. Огнен, ти благодарам и сте најдобро. Јас вам ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Во вториот дел од деловникот кој што се однесува токму по однос на конституирањето на собранието, се вели вака избор на комисија за прашања на изборите и именувањата.
Член 20, дел 1. Собранието на конститутивната седница по предлог од најмалку 10 пратеници избира комисија за прашања на изборите и именувањата, став 2. Во комисијата се обезбедува соодветна застапеност на пратениците од политичките партии застапени во собранието. Во третиот дел, избор на председатели и подпредседатели на собранието, член 21, став 1. Собранието од редот на пратениците избира председател и подпредседатели на собранието, став 2. Бројот на подпредседателите го утврдува собранието по предлог од председателот на собранието. Подпредседателите се избираат од редот на пратениците кои припаѓаат на различни политички партии застапени во собранието, став 3. Еден од подпредседателите се избира од редот на пратениците кои припаѓаат на политичката партија застапена во собранието која е најголема опозициона партија. Член 22, став 1. Кандидат за председател на собранието може да предлага комисијата за прашања на изборите и именувањата или најмалку 20 пратеници. Став 2. Пратеник може да биде предлагач само на еден кандидат за председател на собранието. Член 23, став 1. Предлозите за кандидат за председател на собранието се поднесуваат во писмена форма на седницата на собранието и содржат име и презиме на кандидатот со биографски податоци и образложение, како и имињата и презимињата на пратениците кои го поднесуваат предлогот и нивни своерачни подписи. Став 2. Редоследот на кандидатите за председател на собранието се утврдува според азбучниот ред на нивните презимиња. Учиме демократија и конституирање собрание сега во денешното издание. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Кисковски на телефон. Поздрав до вас, Кисковски, повелете. А меѓу лидерите, меѓу Никола Груевски и Заев, има една разлика. Првата работа е Груевски не ви требаше да прави влада. И излезе таму, кажа дека све им дал на албанците платформата, се што барали им дал, само специјалното обвинителство било проблем. И зато не направи влада. Од другава страна, господинот Заев кажа, рамковниот договор, по рамковниот договор, све ќе исполниме што треба до точка. Тие што бара албанците платформи ово, она, во тоа ништо не е разговарано, нити е договорено, нити мислам дека ќе може да се договори. Од рамковниот договор мислам дека не може да се излези од шините надвор. А луѓето што ги заведуваат, што шетаат низ цела Македонија по градовиве, не им е објаснето дека нивниот лидер тоа го прави, им обеќал, и сега овие протестираат, место против него да протестираат, протестираат против СДС. Ја не знам што луѓе се ти, дали читаат, дали следат, дали грамотни се малце, да не ги навреда, не знам што е работава. Кога ќе излезам ја на улица, но знам зашто излагам. Или лепче купуваме, или млеко ќе купуваме. Ова брукије. Добро. Како да кажам, луѓево толку се задојани, толку се занесени, не можам да разбирам. Добро, има многу што да зборуваме, да оставиме за други. Пријатно и поздрав. Благодарам до вас, Кисковски, и ви посакувам пријатен ден. Член 24, став 1. Согласањето за избор на председател на собранието раководи председавачот. Став 2. Ако собранието одлучи председателот на собранието да се избира со тајно гласање на председавачот, при изборот му помагаат генералниот секретар на собранието и тројца пратеници, кои ги избира собранието на предлог на председавачот. Одредот на пратениците кои припаѓаат на различни политички партии застапени во собранието. Член 25. Пратеникот има право да гласа само за еден од предложените кандидати за председател на собранието. Ако пратеникот гласа за повеќе кандидати за председател на собранието, неговото гласање се смета за неважечко. Член 26, став 1. За председател на собранието е избран кандидатот кој добил мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. Член 2. Ако за председател е предложен еден кандидат и ако при првото гласање не го добија потребното мнозинство гласови, се повторува целата изборна постапка. Став 3. Ако за председател се предложени 20 кандидати и ако на првото гласање ниту еден од кандидатите не го добија потребното мнозинство гласови, гласањето се повторува. Став 4.
Ако за председател на Собранието се предложени тројца или повеќе кандидати, гласањето се повторува за двајцата кандидати кои добиле најголем број гласови на првото гласање. Став 5, ако меѓу кандидатите со најголем број гласови има кандидати со ист број гласови, гласањето се повторува за сите кандидати со најголем број гласови. И став 6, ако и на повторното гласање ниту еден од кандидатите не го добие потребното мнозинство гласови, се повторува целата изборна постапка. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Прв пат се јавувам и сакам да прашам, уствари, две прашања. Ајде. Првото е, дали председателот, како врховен командант на армијата на Република Македонија, е подготвен за закалните од страна на Албанија, која што веќе има специјалци на границата на Македонија, и Косовската армија, која треба да се формира. И второто прашање, на која страна, доколку дојде до некакви действија несакани во Македонија, на која страна ќе се приклонат гледачите што цело време се јавуваат за формирање на или РИДА, или за македонска, или за одбрана на македонската територија? Имам уште прашања, меѓутоа овие за сега. Добро. Благодарам. И јас вам ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг? Добар ден. Дали се слушаме со некого? Дали имаме некој на линија? Мислам дека имаме отприлика уште 2 до 3 минути. Да, добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Еве, доколку се слушаме, да ве поздравам. И само би сакал две работи да кажам. Ајде. Првата е да го поздравам тој целе цветко со кривата уста, што се кажа дека е во операта главен, а е по потекло од Битола. Добро. Нека му кажи на сите околу него колку пари го оштети Народниот театар во Битола. Негде околу 350 илјади евра. Толку тој целе Цветко го... И оди прв напред се бори. Нека ги оште другите што се чисти луѓе, чисти граѓани, тие нека се ја кажат маката, а не целе со 350 илјади. Како не му е срам? Тора работа. Среќен патова на председателот, да му дај Господ здравје, видовото да му земи. Пријатно. Пријатно и до вас. Ви благодарам за јавувањето. Искрено не слушнав што да му земе, но добро, веројатно некој од гледачите кој што добро слушнал ќе ми пише на Facebook, па ќе се разбереме. Член 28, став 1, за подпредседател на Собранието е избран кандидатот кој добил мнозинство гласови од вкупниот број пратеници. И ставот 2 се однесува на тоа дека ако за подпредседател се предложени повеќе кандидати од бројот кој се избира, а не е избран предвидениот број, ќе се повтори гласањето за избор на оној број подпредседатели кои не се избрани, и тоа меѓу кандидатите кои добиле најголем број гласови. Став 3, ако и при повторното гласање не е избран предвидениот број на подпредседатели, се повторува постапката за избор на оној број подпредседатели кои не се избрани. И став 4, ако се предложени онолку кандидати колку што е потребно да се изберат, а не е избран предвидениот број, се повторува целата изборна постапка за оној подпредседатели кои не се избрали. Значи, уште еднаш важно да се повтори дека во членот 10, став 2, вели, а став 3 се извинувам, Собранието може да се конституира ако на седницата присуствуваат мнозинство на избраните пратеници. И тоа, по односно составувањето на владата, не е поврзано. Пријатно.